Приказниот дворот, текст на Тони Китановски. Зошто современ уметник во 21. век би сликал цветја и мотиви од природата? Може би концептите се исцрпени. Може би современата технолошка уметност, која често се опишува преку тоа колку пари се потрошени за наизино производство и специфичната подготовка или изградба на изложбениот простор, стана далечни роднини на уметноста. Или може би станува збор за нешто сосема трето. Милиони години еволуција создадеа биодиверзитет на човечкиот креативен капацитет. Нема потреба да патувате во тропска прашума и да сте во потреба на екзотични хоризонти, иако некои дела се инспирирани од патувањата на уметницата во Индија и Бразил. Сето тоа може да се види во еден обичен, скромен двор. И се уште е подеднакво инспиративно за уметниците денес, како што беше за импресионистите во 19. век. Веројатно ќе продолжи да биде така, освен ако не ја уништиме природата. Да, денес дури имаме технологија да ја убиеме целата природа за многу кратко време. Може би тоа е новиот концепт, уметноста како алатка за зачувување на животната средина за идните генерации. Може би уметникот е традиционалист. Секој што е познава Симонида, знае дека е далеку од тоа да биде традиционален уметник или лесно да се става во категорија со други уметници. Всушност, одговорот на сите многу прашања во овој краток текст може би да биде не, или може би да биде да, или која било комбинација од двете, во зависност од тоа што сакаме да постигнеме или кого сакаме да убедиме, во вистинитоста на нешто преку интелектуална спекулација. Па единственото нешто што сакам да ве убедам сите вас дека не се потребни зборови кога се опишува уметноста на Симонида. Всушност, тоа е една од најслушаните изјави на посетителите на нејзините изложби. Втората најслушана реченица е всушност прашање: до кога е отворена изложбата? Приличен број од нив постојано се враќаат повторно да ги видат сликите, затоа што им прави да се чувствуваат добро, велат тие. Јас секако не би го препорачал тоа за време на оваа епидемија. Уметноста представена овде е стар занает на мешање на пигмент со вода и сликање со него на хартија направено од памук. Таа е самоодржлива. Најслушаниот збор кога се обидуваме да го поправиме се што досега уништивме во природата. Уметност во чиста форма што не бара експликација. И што е најважно, замислене е во умот на уметникот пред да започне чинот на сликање. Уживајте во шоуто и ве молиме, грижете се за вашиот двор и живеја свет во него. Вели Тони Китановски за изложбата на Симонида Филипова Китановска.